Добар ден, почитувани наши гледачи на канал 5 телевизија. Добар ден и од нашата кујна од емисијата Гответе со Дракче. Знам дека и денеска со нетрпение очекувате што ли денеска ќе спремиме, кој ќе биде нашиот гостин, каква атмосфера ќе ви приредиме токму овде и се надевам дека ќе бидете многу, многу задоволни. Пред се, да си ги поздравам сите гледачи, каде и да се наоѓаат и со кого и да се наоѓаат. Бидете ми расположени, бидете ми со многу позитивна енергија и бидете со многу, многу љубов. На самиот почеток ги поздравуваме и пријателите од Стокомак. Да ги поздравиме пријателите од Стокомак, сите дисконтни центри каде што ги има во нашата земја, маркети, каде што вие пазарите, драги мои, и ги одбирате производите кои вам ви се потребни. Се надевам и денеска сте подготвени за вашиот ручек. Доколку не сте, може би ќе ви дадеме една идеја, иако денеска ќе подготвиме еден убав десерт, но убаво е после ручекот, како се вели, со кафенце, чајче или нешто друго што вие љубите, да си се напиете и да си мезнете малку-малку десерт. Знам дека со нетрпение очекувате и да слушнете кој ќе биде денешниот гостин во нашата емисија и кој заедно со мене ќе готви. Јас многу сум среќна затоа што гостинката која што денеска ќе биде моја и ваша гостинка е моја драга пријателка со долги години и навистина ја пее убаво македонската народна песна, започнувајќи од раната младост во македонската радиотелевизија, насекаде на сите меридијани се слуша нејзиниот глас, кога пее, како славее, а бидејќи е многу љубезна и добра домакинка, јас многу пати сум била и во нејзиниот дом и така нашето пријателство ќе си биде широко и добро. И јас од се срце си ја поздравувам нашата Јорданка Смилевска или моја Јоци. Како си ми, добре ми дојде. Добре ми дојде. Добречка? Супер. Одлична, мора да бидеш одлична. Добре дојде пред се во емисијата. Те чекавме да ни дојдеш и да подготвиме нешто, ете и од твојата рака. Да. Расположена за да направиме штрудла со јаболко, така рече? Да, штрудла. Штрудла со јаболко ќе ја правиме на еден домашен начин. Како ја што се правам? Како дома што си дома прави. Што се правам. Повели ти овде на масичката, јас ке си одам тука во близина на мојот другар шпоретот, за да ја започнеме оваа наша домашна штрудла со готови кори. Одлучивме да не правиме тука ние самите кори. Да, така е. Ајде, Јорданче, започни. А ставаш по една кора или една врз друга две, а една по една вака си ги ставам, прскаш по една, малку со прскам масло за јадење. Со масло и со малку минерална вода. Минерална вода. Добро. Ете така, тука наместивме се на масичката за да бидеме нели брзи и да ги направиме корите. И сега ставаме јаболко. Јаболко. Во кое што ставивме пециво и еден ванилин шекер. Јас подготвив и за одозгора да имаме. Со раце да фатам, ако, пошто ако мие ни рацете средени, да, без гајле, може тоа да се среди. Јас ќе ја подготвам мојата тепцијечка тука, за да ни биде спремна. Ете, со масло малку. Имаме многу убави садови. Мораме да си ги пофалиме. Јорданче, колку пати ја правиш дома? Зимата сигурно повеќе пати. А зимно време почесто, да ти кажам. Имаш ли ти во овоштарникот јаболка? Имам. Знам дека твојот овоштарник е многу убав. Имам, да. И затоа те прашувам. И знам дека баш се си правиш. И ореви. Така. Добро. И шекер. Еве го шекерот. Можеш исто со рака. Така. Уште една коречка. Како тоа? Си го спремаш со љубов? Да. Браво. Чека, вака ќе ја ставиме. Па, ништо нема да ја биде и да биде и само така. Не, едно парче останува вишок. Така. И нема со кој да го спарам тука. А ќе си нема друштво. Да. И затоа сега ќе смотаме. Добро, за виткувањето.
полека. Не се плаши. Не, не се плашам. Малку не е како домашни услови. Да. Сега ќе ми опростите многу пати, аз велам и гостите, мора да разберат дека многу пати нас. Нели? Стави масло. Поставено е маслото. Повели. Ете така. Ете една. Едни оддел. Сега взимаме друга коричка. Јас малко ќе помачкам исто така, жинејце со масло. Добро. Оди и другата кора. Ајде да ми раскажеш малку за на мене и на гледачите, оние кои што се, кои што може би од помладата генерација за прв пат те следат. Јас кажав дека одамна си на естрадата, одамна имаш многу песни снимено, многу убави македонски народни песни. Јас, дракче, почнав да пеам во македонската радиотелевизија на 16 години. Така, бев многу млада, ама имав желба за пење. Тоа таленто за пење ми го откри мојата учителка кај што учев. И додека бев мала, одев на школски приредби, на смотри порано имаше. Така. И добивав награди. И после кога пораснав 16 години, отидов во радио Скопје, ме испрати мојата учителка, тој е од Лазарополе и таа беше од Лазарополе, ме испрати и отидов се во радио Скопје, имаше аудиција на многу пејачи. Кај господинот Матеј Груевски? Кај, не, Благоја Ивановски беше. Благоја Ивановски, да. Добро. И Матеј Груевски беше. Да, тие беа во продукцијата, да. Добро. Тоа беше некаде во парк, ја не се сеќам точно, во една барака. Тоа одамна. После беше во Нерези, па сега е ваму телевизијата. Да. И така мене ме примија во радио Скопје и почна да ми даваат песни и почнав да си снимам. Со сите оркестри. Так. Првин со чалги, со народен оркестар, со инструментите и така. Многу пати ги прашуваат естрадните уметници, која ви е омилена песна? Имаш ли си ти омилена песна од твоите? Иако имаш една нова, многу убава, јас многу ти ја сакам, Свети Звездо, но верувам дека имаш и други песни кои ти се сакали. Таа песна ми е, една, како што знаеш, за твојата на мојата болка. За мојата болка што ја имам. Вика, за твојата керкичка, да, која што керкичка не гледа од звездите. Да. Многу убав текст, многу убава песна. Да, таа ја испеав на фестивал Лешок, так. 2022. Свети Звездо моја. Свети Звездо моја, која што навистина е убава и ти многу убаво ја донес. Да. Така, на фестивалот. Знам колку таа ти е болна тема, но ќе правиме муабет за она што тебе ти е музиката во срцето. Да. Народната изворна песна исто така ја негуваш и ја знаеш. Да, да. Добро да, да. Да пееш. Велат дека за народната изворна песна треба да се има многу чисто бисерно грло. Да, да, да. Токму така, да. Така. Се случувало ли да одиш ете како порано девојчињата, ко мојата мајка која оделе на жетва на Орис па да си запеат од тие изворните песни? Да ти кажам, дракче. Еден глас, а втор глас. Во моето време, јас кога сум била дете, девојче, не сме имале ние земјоделие и не сум не одела. Знаеш, не така, да. Не сум одела. По, мислам, да сум гледала. Некојаш сум идела кај стрина ми, они ке жнејат и од мера. Со два гласа ке ги пеат така песните, многу убав. И ке идам кај незе и така ми е мерак да гледам, да видам како се жнеја. Иначе многу не сум работела. Така. Ако сум од постарата генерација, ама... Е, добро де, тоа е сега, нели, семејна работа. Некаде да има, некаде нема. Зборуваме за минатото. И така, песна по песна, многу песни се многу намножија. Песни испеав за македонското радио, за телевизијата. Се турнеи имав. Многу турнеи, на фестивали. На фестивали. Сега сум пензионерка. Дома? Дома. Дома. Знам дека во присуство на внукичката и она убаво
кученце пикинезер ти е да. Постојано во друштво, да, бидејќи јас го галев, знам. Да. Сега е кај внуката, она така, си се оцели, така. се зедоа со дечкото, се купија стан и сега во станот. Така, и другарчето е таму. И таму. Ти не достигали? Беше приврзано до тебе. Не достига, Бога ми. Се одучив, готово. Така. Па мора, нели, кога младите тоа, ете, со љубов си го чуваат, им е милениче. Мора бабите да се навикнуваат. Така, добро. Да, така. Одиме со третата кора. Односно третата по три. Добро. 200 вев. Три се, ајде, во ред се, три. Да не сгрешив. Па и да си сгрешила, нема да ти пишаме единица. Да. Затоа што не е никаков проблем. Постави ја, јас ќе ја досуредам. До суредија. Ете, така. Ке ја свртам од другата страна. За да биде добра. И имаме уште за две место во нашето легче. Па, нека останат, ако треба. Па, нека останат, ќе направиме друго владечко, да, тука да, со да. Колегите. Така. И така. Врданче, така која си си дома, ти иде ли нешто да си подпевнуваш некоја да, песна? Да, си која, например, сега јас, кој ќе ти речам, а, Јорданче, от Сабајле, која се подпевнуваш, а ти, што ќе кажеш, така ми дојде на умот или па, песна? Моите песни што сум ги снимила за радио, си ги подпевнувам. Сега и послабо ги слушаме по радиото, јас не сум ги слушнала. Па добро, сега нови времења се. Да. Повеќе се слуша на други канали. Иначе, да се пофалам, пеам во Илинден, во хорот. Пензионерски, да. Таму сум јас многу активна. Активна така. Сум и ги подучувам пејачките. Браво. Како преседател сум на КУЦ. Одлично. И така не поминува времето пензионерско. Време. Одлично. Како е забрзана, само да не погреши, се внимава да не погреши, а ја чекам да ми запее нешто, а таа си брза таму да не си да погреши. Да ти запеам. Па да, ете, уште две корички имаме. Ќе запеаме, например, од моите песни, една што имам, што сум ја снимала во почеток на 16 години, се викаше Промени се Кајо. А, так, добро. Промени се Кајо, промени се душо, промени се Кајо, мори нареди се, душо нареди се. Там ја кажа една... Е, колку убава песна. Една охриѓанка. Една... Да, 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 изви. Па подсети ме ти. Ја затоа сум тука, нели, асистент. Јас толку години сум со камери, ама се уште така некогаш те, трема те ме фаќа. Фаќа, да, позитивна трема. Да, ме фаќа. Па добро, сега песната е друго, друго и готви и пеј. Знаеш ти, јас кога пеам немам трема, а кога зборувам имам трема. Чудна работа. Уште една, Јорданче, и готово. Нешто, ако ме прашуваат, викам, дај да ти спеаме на песна, не ме прашувај. Не ме прашувај ништо, ме прашу, дај да пеам. Да затоа јас, е, така еве, како правам. Ти велам, ајде, Јорданче, пеј. Ти, и како им велам тука, мори и ќе пееш, мори и ќе играш. да биде интересно. Да, малко ги замачкаме од озгора. Че ги да замачкаме најпосле. За да ни биде времето искористено. Уште колку има да не... Ова ни е само последната кора. Јас да ги замијам повторно рацете. Добро. Убаво е кај вас во населбата Илинден. Се дружите да, многу, многу. Поточно луѓе. Живеам во Кадино, ама во Кадино. Тука општина Илинден. И тоа е едно убаво куќерче, како во приказните тие. Да, да, да. И убав двор. Имам двор, бавча имам. Убави цвекиња. Цвекиња. Сега не се бавам, но порано произведував цвекиња сега. Многу убави цвекиња. Од кои имав и јас во мојот дом. Да, петуниите ми. И петуни, да, и кали, убави бели, да, шампан кали. Да, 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 да. Да, ти со мерак. Уште едната, можеме ова целосно да ја поставиме, да бидат... Ајде. Добро, ајде, дај. Последната, ајде. Да не седи така. Сама, како велиш ти да не биде сама? Да. Добро, завршивме со тоа. Повлечеме на страна. Укучено не е се. Тоа нека остане, некако ми е вишак. А, зошто?
Ајде, ајде греота. Нека биде. Стави го тука. Ајде греота. Ајде ова за мене нека биде. Добро, да си памтиш. Ова да си памтам од последната кора, ова за мене нека биде. Ти треба ли уште масло или готово? Јас мислам дека е готово. Добро, како сум го измерила точно. Темпирано сме. Да, добро. Ете така. Готово. Еве и јаболката при краје. Готово. Добро, уште оревчињата завршуваме и со последната кора. Дали ги сечеш пред или отпосле корите? Не, сега може да. Сега сакаш да, да ги сечеш? Добро. Сега ќе ги сечеме. Добро, првите беа некако се роне, а сега овие се подобри. Па дека внатре и може би превземале, ете, добро, добро, вака. Ајде ти среди си ги рацете, јас овде да ги премачкам и ќе ги исецкам. Додека јас сето тоа го правам, ти можеш да си ги средиш рацете и потоа ќе бараме песна. Јас не те оставам раат. Мора да ни отпееш, како се вели, една од твоите песни, која што јас исто така многу ја сакам. Добро. Колеги, по големи парчиња или по мали сакате? А, да ве прашам. По големи, по големи. Можеше на три да ги направиш. Ајде, нека бидат, за, како беше, за да не се срамат по втор пат да земат. Да, така ли беше? По големи, вика Јорданче, ајде, по големи, по големи. Тоа јас на три ги правам. Добро. Но нема врска. Добро, добро ги исеков. Секи кој ќе се јадат. Ножот. Ајде, јас ке ги... Комплетно. Ајде со среќа да се јадат, а јас малку и попрскувам вака, Јорданче, од озгора, за да ни имате една убава румена боја. Може би ти не, но јас еве ќе им додадам. Ете, може, така, може како. И така. Ете. Да ги кренам ове или? Нека ги, може ти да добре, стојат, а јас тебе ќе еве. Нека ни се пече. Јас од колегите барам да ни се пушти песна. Тргнало ми лудо младо и овде Јорданка за сите нас и за гледачите да ни ја отпее. Чувај.
Браво за песната. Ја одбравме баш онаа весела, убава песна, Тргнало ми лудо младо. Да. И тоа пак на Солунски пазар. На Солунски, да. Е, така. Сега поблизу можеме во сите молови да пазариме. Да. Ете така. Ајде, ние, додека ни се пече нашата штрудла, јас да го побарам тавчето на дракче, за да видиме што се нам ни беше потребно за денешниот рецепт. Штрудла со јаболки. 500 грама кори. 5 до 6 јаболки, 12 лажици шекер, 12 лажици масло, 3 до 4 лажици мелени ореви, 1 пакетче ванилен шекер, 1 лажица пециво, 500 милилитри минерална вода и цимет по желба, се разбира, и шекер во прав. Како рече Јорданче, ја посипуваме со шекер во прав и да биде убава. Велат, кога се пече штрудла дома, сите чувствуваат. Така ли? Да. Бидејќи многу мирисе јаболката, а морам да кажам дека пак нашиот Тони многу убави јаболки ни донесе, прави убави македонски црвени јаболки. И беа блаки. Делишес. Делишес, да. Делишес јаболки. Ова јас можам да го дзирнам. Добро е. Имаме уште малку време за да биде се до крај. Јорданче, ајде, раскажи ми малку за фестивалите. Сакаш, не сакаш, јас сум те повикувала на моите фестивали, што ги организиравме во Охридско, Црешнобер, таму многу аплаузи да, доби, многу... Да, Црешнобер. Така. На Канео Фест во Охрид. На Канео Фест, исто така, во Охрид. Во Могила, во Могила. Дуетски песни има так. Дуети. И убави, убави песни. Со Петар Покоен Миленковски. Так, Петар Миленковски. Убави настани, убави дружења после фестивалот и сето тоа. Убаво. Како велат дека музичарите, пејачите, актерите не се пензионираат? Ти се чувствуваш ли пензионирана од песните? За песната не сум пензионирана. Не си пензионирана? Само за работа пензионирана. Е, за работа сум пензионирана. Вика, не можам веќе да работам, пензионер сум, ама за песната не. За песната не. За песната не. Тоа е голема љубов. Јас секогаш сум рекла тоа. Се додека сум жива, додека можам, песната не можам да напуштам. Точно. Значи, песната ми е во срце мене. Песната си е она што ти е дар од Господ, она што ти е во тажна, тебе. И кога јас пеам. Преку, песна... Тагата преку песната. Да, тагата преку песната ја да. Искажува. Многу сама го напиша текстот за песната за покојната? За покојната твоја керкичка. Не, Милица Кузмановска ми го напиша, а аранжманот и музиката Гоце Джуклевски. Секоја чест за да. Тимот, а Мамилица ти ја погодила текстот оригинално, да. Онака како што е во твојата душа. Влегла во твојата душа. Јас ќе поставам овде даската за нашата штрудла. Ќе направиме место за овие садови да ги поместиме. Да не ни пречат. Ето така. Да видиме дали уште малку ќе ни биде временце подготвено. Ова ни е за прав шекеру, да. Од озгора посолиме. Да не факаме со раце, вака ќе сееме. Добро, да сееме и да биде поубаво. Да. Распространето на сите места. Да. Колегите ми рекоа, сгрешивме што сме ја исекле. Требало вака цели парчин. На секој поедно. На секој поедно, ама ветуваме следната така ќе ја направиме, нели? Така. Следната ќе ја направиме, само да дзирнам. Готова е, готова. Значи, дури малку и повеќе за црвенета, бидејќи јас и ставив шекерче, можам да ја веќе извадам, да ти помогнам за тоа. Ти помогнам. Ти си домакинка тука ја да. Сега. Ако... Сум гостинка. Гостин, ама гостите готват кај мене. Гостите готват, вика, ама после сите јадат. Леле, машала, преубава. Браво, браво, браво. Дури си ја... Малку од оваа страна, да, но добро е. Добро е така како што треба. Сега да ја ставам прав, шекер во прав, така? И чекај малку, јас сакам по моје малку да додадам. Ајде. Малку и додавам исто така. А, во водичка, водичка, да? Така, од минералната вода. Да омекне, да. Така, горната кора да не биде толку крцкава. И кој вели шпоретот не ми пече? Гледе, дури може и да ми прегори за кратко. Многу професионален шпоретот и затоа треба да се внимава. Под будно око.
Ајде, насите. Добро. Затоа што нема да ја покриваме, камерите треба да ја снимаат. И затоа и додавам малку минерална вода. Тебе ти допуштам за... Ше да ставам? Така, да. Добро. Дојде повеќе. Не брзе, не брзе. Може. Добро. Уште повеќе барат. Уште повеќе да имало. Ајде, ајде, ајде. Ајде, уште повеќе благечко. Ајде. Лажицата, ако може така да... Добро, повели. А, тука некој вели, о, дракче, веќе се чувствува мирисот по целото студио, вака. Сакаш уште да распространиш, не ти дојде добро со ситото? Да, па, одма се истори наеднаш. Па, добро, ништо страшно не е. Можам и овде, само малко на крајот. Ете тука и готово. Добро. Јас сега ќе му додадам уште малку цимет, ванилин шекер. Ванилин шекер, да. Еве вака. Добро. И малку цимет. Колку е? Убаво да ни биде. Супер. Сега ќе ставам на пола. Пола цимет, пола не, бидејќи не знам кој како сака, нели, од колегите. Може има некој што е алергичен на цимет. Така да малку само да добие лик некој. Така, добро, малку од малку. Колку убаво мириса. Веќе дека испарува и самиот цимет му дава. Ете. И ванилин шекер, да. Ете, уште малку ќе му сипнеме до крај. Леле, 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 убавени. Слушам гласови од таму, нетрапеливи се колегите да се изгасат камерите за да сето ова биде... За да биде сето ова вкусено, за да се види како и што. Не знам дали би било добро да извадиме парче, но бидејќи е многу топла, би препорачала да не вадиме на брзински во тањирчињата. Што мислиш ти? Да извадиме или да не извадиме? Ајде да извадиме. Ајде да извадиме, да се види. Добро. Да се види што сме сработиле. Ајде, повели. Чекај, можам и јас. Ајде, ајде. Се може. Имаме лажици. Или со лажица. Добро. За кое е првото парче? Ова парче, за тонецот или за камерманите? Камера број 7. Камера број 7. Ајде. Ајде, значи, сакаш ова прво. Леле, леле, колку убаво. Крцка. Тоа, тоа цело. Не, не, до крај сечено, затоа внимавам да не се изгорам. Добро. Та е втора, добро. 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 Но е топло. Тешко се вади. Ајде, придржи го. Ајде. Опа. Добро. Некој од режијата слушам сакал да се симне на штрудла, а јас моите уши се слушаат. Ама ако, ако име за сите, може ти од режијата, може ти од книговодството, може ти уредниците, сите може да ни дојдат на гости, така ли? Така е, така. Јорданче, еве овде ќе ја поставиме за да се види. Ете така. Мислам дека направивме убава штрудла. Одлично, нели, многу убаво мириса. Не смеам да пробам бидејќи се уште та дими. Да, да. За да можам да топла е, за да можам да пробам. Ти благодарам од се срце што беше дел од мојата емисија, дел од емисијата која што гледачите многу ја сакаат. И ти ја гледаш дома кога си слободна. Да, но секогаш кога сум слободна. Како велат. Алармот ни е вклучен да не потсети. Ти благодарам за убавиот рецепт и посакам многу здравје, многу среќи во иднина пак да се дружиме. Благодарам. Се надевам. Ќе се видиме пак. И нема пензија. Нема пензија. Поздрави го друштвото во Илинден. Благодарам, и сите пензионерки кои што не следат со љубов. Драги мои, тука сме пред самиот крај од ова наше другарување денеска. Се надевам дека ви бевме интересни и дека ја подготвивме ова убава штрудла која што, верувам, не постои македонка жена која што не ја подготвува дома. Ве поздравувам од се срце, ви посакувам секое добро, многу убавини, многу здравје и едноставно, како ве поздравувам, ве сакам многу до следниот рецепт. Се гледаме!